Значи отворен ден на угада во, во Прилеп. Која е целта на ваквиот отворен? Целта е пред се денешниот ден да биде подостапен за средношколците матуранти од средните училишта од Прилеп и да им кажеме со кои дисперзирани студии располага Универзитетот Гоце Делчев од Штип во наставниот центар во Прилеп. Овде постојат три факултетски единици, тоа се земјоделскиот факултет, факултет за природни и технички науки и техничко-технолошки факултет. Особено сме среќни и задоволни што имавме одзив, дојда млади луѓе, односно матуранти од средните училишта, од наставниот центар од Прилеп, представувани со нивните професори, директори на училиштата и се представивме, јас се надевам во убаво светло и се надевам дека им овозможивме да полесно од август, кога ќе започат уписите, полесно го направат својот избор. Останува ли определбата на Универзитетот Гоце Делчев, еве во Прилеп, како и во другите центри, да бидат студиските програми кои што се сродни со регионот во кој што се наоѓа овој кампус? Да. Значи, според побарувањата на пазарот на труда, така и ги правиме и студиските програми по наставни центри, односно по дисперзираните студии. Така, значи, јас конкретно, поради тоа што доаѓам од земјоделски факултет, би кажала за студиските програми на земјоделски факултет, тоа се фитомедицина и полјаделство, две студиски програми кои што се многу атрактивни и кои што во соработка со фирми и институции во Прилеп доаѓаме до заклучок дека се уште постојат, односно постои недостаток од инженери агрономи и бара, значи, се уште се побарувани на пазарот на трудот. Она што исто така го споделивме како информација со средношколците се токму оние стипендии кои што ги доделува Универзитетот Гоце Делчев од Штип, 10 стипендии конкретно за посекоја факултетска единица, како за земјоделски, така и за факултет за природни и технички науки и техничко-технолошки. И она што е исто така интересно, што имаме фирми со работници на земјоделскиот факултет кои што доделуваат стипендии, вкупно 11 плюс дополнителни стипендии за земјоделски факултет за преворангираните средношколци. Една убава можност, секој средношколец кој што има желба, сака, значи, пред се е многу битна желба, волја за студирање, да дојде. Секој ден сме отворени, не е само овој ден. Значи, овој ден беше како еден предизвик да дојдат да ги видат условите на студирање. Од утре па натаму, секој ден можеме да бидеме добри домакини на секој оној кој што е заинтересиран да студира на нашиот универзитет.